Криста Фишер. Авантуристичко патување низ светот на математиката. Криста Фишер, естонска истражувачка и наставничка улога во биостатистика. Криста Фишер се специјализира во биостатистика, применувајќи статистички методи во биологијата и медицината. Истражување и настава. Таа ги комбинира истражувањето и наставата, за да го унапреди научното знаење и да ги инспирира студентите. Влијание врз науката, нејзината работа ја интегрира теоретската математика со практични примени во животните науки, поттикнувајќи медицински откритија. Љубовта на Криста кон математиката. Криста развила страст кон математиката уште во детството, преку учество на олимпијади и решавање проблемски задачи. Инспирација за студентите. Приказната на Криста ги инспирира студентите да се занимаваат со повеќе интереси и интердисциплинарни пристапи без компромис. Поттикнување на девојчињата да се занимаваат со СТЕМ. Разбивањето на родовите стереотипи во врска со способностите на жените во математиката и природните науки е од суштинско значење за еднаквоста. Научните докази потврдуваат дека девојчињата и момчињата поседуваат еднакви когнитивни способности во математиката и физиката. Видливоста на женските научници во СТЕМ ги охрабрува девојките да се занимаваат со научни кариери и ја зголемува самодовербата. Инклузивната средина во СТЕМ им овозможува на талентот и страста, а не на полот, да го диктират успехот. Биостатистиката открива шеми во големи бази на податоци, подобрувајќи ја медицината и биологијата. Научното истражување ги комбинира логичките системи со варијабилноста на податоците за да се справи со проблемите од реалниот свет. Методите за проценка на причинско-последичните ефекти со користење на постоечките бази на податоци ја намалуваат потребата од скапи клинички испитувања. Статистичките техники ја зголемуваат точноста на причинско-последичните заклучоци од набљудувачките податоци, трансформирајќи ги медицинските истражувања. Иновативните биостатистички методи ги подобруваат резултатите кај пациентите со забрзување на евалуацијата на лековите. Основните особини за успех во научните истражувања вклучуваат интерес, мотивација, напорна работа, доследност. Креативноста и иновативноста се клучни за генерирање оригинални идеи и постигнување пробиви. Квалитети за научни достигнувања, системи за поддршка на жените. Поддржувачките колеги и институции им помагаат на научничките во балансирањето помеѓу кариерата и семејството. Справување со прекините во кариерата. Мајчинството може да го прекине истражувањето, што ја прави поддршката од врсници и институции неопходна за задржување на трудот. Инспирација за идните статистичари. Менторството значително влијаеше врз студентите да се стремат кон повисоко образование и кариера во биостатистика. Имено, шест поранешни студенти се стекнаа со докторски дипломи, а четворица беа директно надгледувани, покажувајќи ефективни резултати од менторствата. Наследство и инспирација. Криста Фишер ги спојува истражувањето и наставата, поттикнувајќи научно знаење и инспирирајќи ги идните научници. Нејзините придонеси во биостатистиката, интегрирајќи ја математиката и биологијата, значително го унапредија медицинското знаење. Криста се залага за инклузивност и родова еднаквост во науката. Нејзината приказна ги нагласува љубопитноста, упорноста и инклузивноста како витални за научниот напредок. Науката е забавна.